Насловот со својата бомбастичност веднаш сугерира дека треба со резерва да ја земете оваа вест. Споредбата на седум дипломирани лекари на 100.000 жители во САД со 600 на 100.000 само на факултетите во Штип и Тетово веднаш алармира за проверка. Колку и да сме со уверување дека во Македонија многу нешта не се добри во образовниот систем, сепак кога ќе се споредат бројки 7 и 600, не може а да не се замислите дали нешто овде не е во ред. Ваков наслов ќе ве натера на проверка, а тоа лесно може да се провери во податоците на Државниот завод за статистика. Кога ќе проверите, ќе видите дека бројката од 600 дипломирани студенти на медицина во Штип и Тетово не се однесува само на лекари, што е една страна на приказната. А втората страна е дека бројките од седум се однесува на дипломирани лекари на 100.000 жители во САД, а бројката од 600 се однесува на дипломирани на сите насоки на медицинските факултети во Штип и Тетово, но не на 100.000 жители.